Во недела се игра баражот меѓу Детонит Плачковица и Вардар, натпревар за историја на Радовишјани кои со триумф може да се пласираат за прв пат во нивната историја во првата македонска фудбалска лига. Во изјава за телевизија М-нет, Анџело Николовски рече дека за нив тоа ќе биде тежок натпревар. Ја остваривме таа цел за тоа трето место, кое што води во бараш натпревар за првата македонска фудбалска лига. Навистина историски успех, кој што сме заслужни сите до еден, од прв до последен. И во недела мислам дека не очекува навистина тежок натпревар против екипата на Вардар, каде што секој од нас ќе го даде максимумот за да оствариме позитивен резултат и да се пласираме во првата македонска фудбалска лига. Николовски вели дека имаат поддршка од радовишката публика на секој домашен натпревар, а очекува поддршки во Струмица во голем број. Како што е цела сезона на домашните утакмици, на домашен терен, навистина имаме поддршка од радовишката публика, се надеваме дека исто така и во Струмица ќе дојдат во голем број да не бодрат. Мислам дека притисокот треба да биде на нивна страна, затоа што сепак тие, како што кажа, Вардар е фудбалски бренд во македонскиот спорт и мислам дека ние ќе бидеме малку порастеретени во тој дел и пак ќе кажам, секој ќе го даде максимумот од нас, секако дека Вардар претставува поголем мотив за нас и на крајот од натпреварот ќе се радуваме сите заедно за влезот во првата лига. Баражот меѓу Вардар и Детонит Плачковица се игра во Струмица на Благој Статов во недела со почеток од 17 часот.